4-та година поред во Охрид се организираше банниковата поворка. Ни студеното време, ни снегот кој што го имаме денеска во Охрид не ги спречи повеќе од 250 дечиња да земат учество на оваа банникова поворка. Поворката тргна во 10 часот и 30 минути од пред црквата Света Ѓорѓа, каде што на дечињата им беше даден благослов, движејќи се по охридските улици, пеејќи ја старата коледарска песна Вечниот Бог со звезди во рацете, тие го најавуваја Христовото раѓање. Како што кажав, по поворката движејќи се по охридските улици и по кеот на Охридското езеро, стигна и на градскиот плоштад, каде што на местото каде што е поставена поголема реплика на пештерата во која што се родил Исус Христос, беа пречекани од голем број граѓани кои што излегоа да ја видат банниковата поворка, да ги поздрават дечињата кои всушност ги символизираат ангелите кои што го најавиле Христовото раѓање. Тука на градскиот плоштад тие беа пречекани од организаторите на поворката и од надлежните на општина Охрид. Од претседателката на Советот на општина Охрид и Летка Филипова, еден од организаторите на оваа поворка, на дечињата им беа дадени новогодишни пакетчиња. Јас тука предлагам да ги слушнеме изјавите од претседателката на Советот на општина Охрид Гордана Коњановска и од еден од организаторите на поворката Летка Филипова. На наше големо задоволство и ова година по 4-ти пат сме дел од, јас би рекла, старо-новата традиција Христовото раѓање да се навестува преку една прекрасна религиска песна Вечниот Бог и со организирање на една литија во која што малите дечиња пеејќи ја оваа песна на автентичен начин го навестуваат Христовото раѓање кое што треба да се случи утре. Јас сум еден од организаторите на оваа поворка. Многу сме радосни што оваа година ниту снегот, ниту студот не ги спречи децата да му пеат на Христа, со песната Вечниот Бог. Околу 300 деца беа пријавени за учество на оваа поворка. Така, после дарувањето на градскиот плоштад на дечињата со новогодишни пакетчиња, поворката продолжи по Охридската чаршија, се до крајното одредиште црквата Света Богородица Каменско, каде што беа пречекани од црковните лица и тука на дечињата им беа дадени за поклон мали кончиња, пошто дечињата продолжија на сосема заслужен банников ручек после поминатите километри на ова, како што кажав уште еднаш, минусни температури и снег кој што денеска ги имаме во Охрид.